Дечко. Ај бе, гледај си патот. Господине за влог. Не, немам батерија, ќе ми изгаси камерата. Што не реагираш? Чек. Еј, господине! Леле. Ти бе, што снимаш таму? Дојди. Мегај! Ајде, добар ден на сите, добре дојдовте во ново видео. Денес правиме пренк од порано, немам пренкови правено од каналот Team Official, од тој од порано што го имав. И денес еден другар ми најави дека ќе има некоја продукција од Скопје се дојдени, а низ Охрид ќе правеле анкети. И мене денес ми е планот да му се меткам, значи да му сметам, да му влегвам под камера на тој што ќе е водителот, да го замарам и се тие работи. Ојме да ги бараме кај се и да ги зафркаваме. Така да идеме. Деска гледаме тука деца, значи твајче древи, да отурнаме. Што правите бе, деца? Ме знаете? Во влог сте. Леле, ништо. Луѓе на новија не можеме да му правиме пренк. Што правите бе, деца? Дајте да видите кој е прав риболовец. Гледајте сега. Јас сум искусен, имам техника за овие. Гледајте сега. Гледаш како се фаќа, гледај сега се фати. Еве ја. А, избега. Дечки, како што гледате, ете ги тие таму долу сниме, таа да оди ти скри се побрзо некаде таму, за да не се гледаш. Ја ќе поминам рандом. Оди, оди, оди. Е тука, добар си. Каде бе, извини, само малце пона страна, пошто снимаме нешто. Зашо? Не, снимаме нешто. Тука најде да снимаш? Да не се караме, па патека е ова. Патека за пешаци е таму, не овде. Па зашо е ова? За точкој. Е, па мој некој да помини. Па ние. Не, ама не, не се лути, за убаво снимаме, за многу убаво. Извини. Луѓе, че. Идеме од почеток. Тишина, дечки, дај таму со фудбалот потечко малку. Се знам дека е фудбал, ама ај, камера. Луѓе, гледајте сега што ќе му правам, ќе му чкрапам по камерата, леле, не снимат камерманот, убај. Сега ќе му викам, кој е мачко, зиди. Ми е срам да не ми истепаат, затоа што ват. Чекај, стоп, стоп, дечко, дај, те молам малце потивко. Бе, добро, Не, не, мој да гледам. Да, можеш, ама потивко, не збори. Добро. Знаеш како ми изгледа ти како намерно да збориш, сам си со кого збориш? Па мој со некој зборам. Добро, готово. Не, пошто не гледам на телефон, викам чудно ми падна. Извини, ај. Ајде, нема. Да гледам не е проблем. Не, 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 слободно. Гледај, ама тивко. Добро. Камера, иде. Немаме луѓе, можеме. Акција. Добар ден, здраво. Тука сме за да кажеме некои идеи за реконструкција. Сега ќе му влезам в кадар. Планови, ќе се преправат тука, ќе се копаат парковите. Еј, господине! Леле, дечко. Добар си? Добре, добре, ама снимаме ние тоа. Снимаме ние. А, тоа ми е видеото! Да, да. Извини. И фала ти многу, браво. Браво. Ама не, ја исто би постапил, ама извини, еве да знаеш. Гледај, ама тоа ни беше за Не, не смев. Извини. Нема проблем. Ајде, идеме. Ќе се гледам ја, уживај. Како бе, друже, да ти го пренесам моево знаење толку години? Не можам за 5 минути. Дечко, ама јас немам време многу, треба да снимам. Ајде, ајде да снимаме, ај. Добро де, ме интересираше кратко. Од кај сте? Ај. Од Скопје. Ти? Од Скопје сме ние. Ти од кај си? Од тука, бе, другар. Од тука? Браво. Браво. Браво, убаво место. Сам да се занимавам вака, затоа и ви досадвам. Да? Интересно ми е вака камери, затоа и гледам. Не досадви, само ни сметаш. Не? Ќе те викнеме друг пат на снимање. Може? Може да се, ај, продолжи, продолжи. Ама да продолжиме, пошто брза. Брзаме, да. А, ај. Брза. Ајде, камера. Иде, акција. Прошири тоа ќе би било добро, малце цвеќина се посадат тука, да би личи добро, да се другава страна, мој некој дрвце ново, помладо да се стави. А че, извини што се прекинам, што си ти овде? Немој така да влегуваш, што сега кажи. Ако не ме прашува, ајде да му кажам. Па добро, кажувате цвеќиња, ово, на, од кај сте, кој си ти? Јас сум кандидат за професор по природни науки. Да? Да. И што бараш овде? Да. За природава, цвеќина се посадат, реконструкција, некоја нова. Аха, вие правите со камерава, значи, репрезентација за нашколо. Да. Аха. Само за повисоко образование. Да? Да. Кој е повисоко? И јас сум висок. Е, па ко за тебе, мој да те фати тебе. Мојт? Мојт, мојт, мојт. Ајде, ќе слушам, интересират. Ајде, пак сега на ново. Е, че, а да го земеме, ај вие снимете го, ја ќе одам со него, ќе пиеме нешто. Може. И ќе му раскажам. Ајде, оде. Еј, па, а таман ме интересираш, ајде. Ајде, ќе ти раскажам. Ама, знаеш, одиме натаму или наваму? Ама, знаеш, абе, пријателе, ја треба да одам. Добро, ајде, ја ќе одам. Кај ќе одиш? Кај да одиме? А зошто, сам да гледам, стварно, слушај, ме интересира оваа тема. Добро. Ај, се занимавам јас со, ај сега да ти кажам. Со природни науки? Не, со камени, таква работа се занимавам. Добро. А пример, вака нешто остана да те прашам, седни бе, седни. О! Мала заебанција. Слушај, а пример, некој вака сега да ве објавит, кај што ве заебават, ко мене, некој рандом, не ви, на Македонија има јутубери. Мој нешто да го пријавите вие? Не, зашто? Не? Не, не. Види, сите што се занимаваат со ова се многу фини луѓе. Да. Неубави луѓе со оваа работа не се занимаваат. Е, види ми. Точно, да. Да. Толерираме, нормално е, луѓе сакаат да видат, сакаат, некогаш не знаат како функционира целата таа работа и нормално да те прекинат. Да, има луѓе, ето, сака да се зафркава, да не зафрка, го разбираме и тоа. Све е дозволено. Нема лути. Па не. Не, ништо, терај. А, да тераме? Терајте. Да снимаме? Снимајте. Не, нема да досадам. Она само ми, знаеш како, дека и јас се занимавам YouTube, знаеш што е? Добро, за кај е? Да, добро. И нешто таа со YouTube се занимавам. Супер. И затоа Кој канал, кажи ми да Е, па не како знам се дали вика, ја ти да кажам, сабскрајбнеме, да лајкнеме, да шернеме, да срценце да ставиме, нешто да напишеме. Не сум сигурен дали ја ти кажам. Да напишеме, еве го дечко што ни сметаше на снимање. А? Ај, пиши таму Хец, нешто така. Хец. Хец да пишам, добро. ХДЗ, така, да. Добро, кај нас пишува Big Chaos. А, ама и вие имате YouTube канал? Да, имам. И ова го снимам и за на YouTube канал. Аха, добро. Колеги, и ќе си сметаме, и ќе си работиме, така да. Супер. Океј, како што гледате, седнав со човекот, правевме интервју, стварно е фин човек многу, се уште ќе снимат, сега не знам дали уште да му сметам, ама најверојатно ќе му сметам уште, малце ми е кринж, затоа што добри се луѓево и не се нападни, баш му свртев муабет дали ќе ме пријавит, рекоа нешто ово она, таа да, ени ги долу уште почнет пак на купана да снимет, таа да, оди ти за дрвано, скри се, и од таму снимај, и ќе му досадвам уште малце, ќе му досадвам за барем видео да испанит интересно, таа да, ајде оди, оди, ќе му одам се. Господине, добро е, тука се сретнавме. Сакам да ве прашам нешто за ова младиве. По кино, дали одат тука? Одет. Е, дечко. Чекај, ние снимаме се. А, ти добро. Мислиш да те прашам тебе? Не, не. Ми се сочи. Извини. Ајде, добро. Ајде. Тишина, камера, И да. акција. Што, здраво. Што мислите, дали младите во денешно време се уште посетуваат кино, театар, зоолошка градина? Па кога се приморат. Зашо? Влагаш у кадар? Па добро, овие што поминаја. Не, мој, ама го гледам. Не, мислев, ако е твоја, не да влезевме у кајчето да снимаме таму. Ај, бујрум, ќе бегаме заедно. Никој нема да ни А ти? Ајде. Ај, у кајчето таму нема да ни смета, дечко. Ќе бегаме, мисля, заедно. Мој со вас да дојдам? Ама ако не зборуваш да биде тивко да може да сними. Ајде, мој. Повелете, господине. Ја не би влегол. Да не дупнато. Не мој, не знам. Ама, господин, не, не, ја не влегвам, не. Е, абе, не зафркава, не, не зафркава. Не, не, не. Еј, знаеш, не, бе, се зафркавам. Добар сум, добар. Многу ме интересира што правите, бе. Било, земи ја камерава. Види ја на кај ќе ве Ја ако паднам не е проблем. Да, знам. Продолжите да снимате, си одам јас. Ајде, ајде. Еј, ало! Ајде. Ајде, од тука и навака, тука таман не може кој да ни помине. Може? Дечки, Камера? сега ќе му поминам пак, затоа што Иде? не знам, праве нешто. Сакам да ве прашам, дали во Охрид има зоолошка градина? Зоолошка градина и доколку има, кои све животни ги има во Охрид? Па, ако ги сметате лепеди, не? Добро, за Е, сега ќе видиш. А, ти го најмалце. Ти бе, шо снимаш таму? Дојди ва. Екипа, брзо, брзо пуштете им. Бегај, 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 бегај! Е, сега го јадам. Че, имате вие, На место. имате вие, имате право овде што А, снимате? имаме дозвола. Ајде, дај ми. Ајде, бе, го дозвола. Ова ти е прво и прво. Добро. Постар си вака, да не се изразам лошо пред тебе. Ова ти е возачка дозвола. Па што се позна постар, вака кога ќе се збрчкам на чело, ова. Ја ти барам дозвола. Еве пример, ова е кај ќе омува. И што знам што правите. А ти кој си? Па Водана е. Јас Ти сум, дозвола има? Јас сум хец. Мило ми е, Томе. Зашо да имам дозвола? Мило ми е. Па не, за да си хец. Тоа ми е името. Како се чувствуваш да си хец? Многу добро. Многу добро? Да. А да бидеме и ние хец. А сите да бидат хец. Че се ова го имаше на мајтап или сакаше нешто да кажеш паметно? Не, сакам да снимаме, ја ќе те замолам уште еднаш. Молим те да снимиме, еве веќе А, знаеш што? сата седиме Пошто тука, имам не искуство можеме со да камера, мој ја да ве снимам. Ајде, Знам да снимам. Ајде да пробаме. Ајде, малце. Чекај, само пред ти да снимаш да му кажам на нашиот снимател да не Слободно. ни помине он у кадар после. Не, не верувам. Може и најпаметно, Знам да снимам. Дај му, чим знае да снима, дај му да Ајде. Ајде да пробаме. Ајде. Ко се држи тоа? Чекај, за. Па добро, ја и со други камери снимам. Пример ова вака, аха, јасно. Ајде, Ај, можеме? притисни, кај се пушта старт. Не, сам. На црвеното копче. Аха, да, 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 да. Не, ова црвено микрофон на копчето, да. И, значи, да го продолжиме муабетот за зоолошката градина во Охрид. И дали има и колку животни, од каков Што? вид се тие животни? Стоп, стоп, абе, немој натаму да швенкаш. А, Значи, држи ги. да, добро, извини. Три, акција! Значи, за животните во Република Македонија, кои животни се од заштитен вид? Белите мечки. Смешно многу. А, не смеем да зборувам, добро, се извинувам. Што тонски се слуша, да не. Три, чекај, стој, стој, да угаснам. Акција, ајде. Акција, точно. Значи, за животните. Кои животни се од заштитен вид во Република Македонија? Белите мечки, како што се нагласа. Да. Ама, смешно е. Ајде, пак. Кај отиде нашиот снимател? Еве го. А, тука, добро. Не ме гледаш, а? Не те видов. Ајде. Три. Колку си мирен, за разлика од Чекај, кај се гасеше ова? Чекај, Ајде. како беше текстот, го заборави. Аха, добро. Белите мечки, бе. Акција! Бе, не викај така, бе. Децибелажа креваш тука. Е, добро, да. Идем. Ајде. Како беше прашањето? Заборавив, Е, па бе, господине, немам време. Е, па немам време со ова да се зафркавам. Акција! Природните науки. Не. За животните, кои животни вие како професор за Ама ова е кадар, ова е кадар, господине. Ја имам искуство од 2 години со ова. Слушај ме се. Браво. Зем. Не, нема потреба, уште еднаш да пробам. Ете, човекот Та не сака да си заработи дневницата, не, остави го. Е, Три, чекај да угасам. Дојде у кадар си Ајде. Таму, Три. За и по тебе ли ќе викам у кадар си, у кадар си. Акција! Значи, кои животни се од заштитен вид? Абе, после ќе ги снимиме инсерти, ќе направиме од рибите. Аха, ајде. Вака. Значи, кои животни во Македонија се од заштитен вид? Белите мечки кои што ти реков. А дали, а дали и рибите? Еве, може нашиот снимател да направи сега и еден инсерт од рибите. Од рибите да направи. Да гледаат рибите. Топ! Ајде, Добро. Кадар друг. А прееска тука видовме и некои деца, господине, како ловат риби. Може ли да дознаеме каков вид на риби ловат? Има, нели, која риба има овде нај? Сите риби што пливе. Добро, тоа Што може да правите, биде. бе? Гледате ли што снима? Ама паќам. Добро, инсерти прави човек. Чека малку, Ова, нека направи. знаете вие да монтирате, што програма користите? Јас? Ти. Се знае. Што? Премиер. И кога едитираш, пример, тој дур збори, тој се слуша. И во зборењето правиме некој инсерт од Тоа се кајчиња. прави накнадно инсерт. Е, па може и во тоа. Абе, не кажи ми ти мене. Во еден Ја колку години имаш искуство? Колку? Колку? 12. Два, еј. Ама пак сум боле, да знаеш. Чекај, 12 дена? Ноќ. Не спај. Може. Акција! Мислам дека е добро и оваа тема да ја раскажам, за монтажата сега малку да ќе поразговараме. Значи, монтажата, да, се прави во Премиер, меѓутоа тој Премиер се менува на секои 4 години, така да и самото монтирање може да биде различно, различен Премиер. Што, леле, дупче. Доколку се монтира од ист Премиер 8 години, тоа ќе изгледа исто и ќе стане монотоно и досадно. Затоа мора да се смени. Тоа мора на секои 4 години Премиерот, Кадар фаќа, монтажа како програм да се менува. И тоа би било Нов со нови идеи. Многу убаво. Како е, колега? Топ, топ. Топ, леле, какви кадри сум фатил. Ти благодарам, браво. Браво, одлично. Ајде, збори. Ајде да продолжиме. Ајде. Инсерти направиме. Еве, прам. Инсерти. Ајде, збори. Камера, акција! Иначе ова се наоѓаме на каналот во, а, чекај, на мене. Во Водно. Ау, да, извини, извини. Мене. Се наоѓаме на каналот во Билјанини извори, кај Билјанини извори. Иначе овде има многу кајчиња, И бродчиња. Леле, каков зум сум фатил таму долу. Чекај, дај, дај вака. Дај, може вака од доле да седнеш, вака малце нагоре да не снимаш? Ајде. Ајде, заедно вака. Се наоѓаме во Охрид. Иначе денеска темата е за земјоделие, па ме интересира дали овие, овој празен простор овде, со што е насаден? Со марули. Еј, ама камерата ли ја зема, бе? Дечко! Дечко! Инсерт прам. Абе, за нивите збориме, вам. Дојди. Дојди вам, дојди. Дај да го снимиме ова и да одиме, пошто имаме многу работа. Па добро, де, чекај. Многу работи. Ај, снимај си ти. Си одам јас и така. Ајде, се гледаме. Чао. Фала ти. Баш фала ти, фини момци сте. Фала, поздрав. Фала, чао. И, ама ти се камен рацете, ладно. Од камерата. А, мога. Ладно е малце, да. Ајде. Камера, тишина. Камера. Тој не си оди. Не, гледам, ќе си одам сега. Вака, тоа да се намести ниво, за да може да почне. Денеска се наоѓаме во Охрид, времето е убаво и сакам малку да Е, кај е уважити Господ? Чекај, дечко, те молам, стварно тишина. Ама ти не снимаш. Ајде, снимај, тишина. Ве молам, тишина. Ама не е Извинувам, ве молам, потивко, само снимаме нешто со децава, да. Ви благодарам. Имајте убав ден. Се наоѓаме во Охрид и денеска снимаме за убавото време и како убавото време ги привлекува туристите од целиот свет во Република Македонија. Па за посебно во Охрид ги привлекли самата природа. Убавините, а и луѓето тишината. Како охриѓани, како домаќини, истружени како домаќани. Ај бе, гледај си патот. Истружени. Господине, за влог. Не, немам батерија, ќе ми изгасит камерата. Што не реагираш? Чекај, чекај, па не се збунив од текстот. Те молам само да снимам. Господине, немој се. Господине! Ајде снимаме во Струга, бе. Еј, па ја од Струга сум. Ојме да му се извиниме, реално. Момци! Авион кога леташ. Извинете многу. Значи, имам YouTube канал, извини многу. Имам иста YouTube канал. И ми има јавено небитно кој, дека сте во Охрид, ми каже дека сте фини све и мој со тоа малце се поиграме. Е, поздравете за YouTube видео. Поздрав. Не, нема да смета да се објави тоа. Не, не, не. Ова па извинувам. Значи на човеков до глава дојдов камерата го зедов. Како знак на благодарност ти да ги им кажеш и која екипа сме ние, така. Да, иначе ме представи се сам као сликат. Ние сме екипата од Big House на YouTube, можете да си стиснете кај нас subscribe. Кој сака нека му subscribe. Све, да. Да. Фала ви многу. Поздрав, мило ми е. И се извинувам за непријатното што ви сметав.